Што и да кажам, сега е предосно за се. Бев невнимателен кон тебе. Бев непослушен кон тебе. Не го ценев тоа што ти го правеше за мене. Постојано те одбегнував, не ги ценев твојата љубов и грижа кон мене. Но сега сватив колку тоа е важно за мене. За жал, многу досно го сватив тоа. Сватив кога веќе те нема, сватив кога веќе не си покрај мене. Кога не можам тоа да ти го кажам в лице и силно да те прегарнам. Сигурен сум дека ме слушаш, знам дека е предосно за се, но сепак сакам да ти кажам дека многу се каам. Се каам за секој збор што сум ти го кажал со повишен тон. Се каам за секој пат кога ја сметав за претерана твојата љубов и грижа. За секој пат кога не ги слушав твоите совети. Верувај дека многу се каам. Би дал се на светот да можам да те прегарнам. Да го вратам времето и да се поправам. Моево срце е празно без тебе. Навистина не знам како ќе ја пополнам таа празнина во мене. Направи многу грешки и секогаш бев слеп и неблагодарен пред се што ти правеше за мене. Посакувам да го ценев тоа како што би го ценел сега. Посакувам и тогаш да размислував како сега. Те молам, прости ми, мамо. Nemoj žalit suzama, ver se sjeti do vama, nemoj dati suza krene, kad probudiš uspomene. Nemoj dati suza krene, kad probudiš uspomene. Nemoj žalit sine moj, kad ugledaš me zar moj. Nemoj dati suza krene, kad se sjetiš sine mene. Nemoj dati suza krene, kad se sjetiš sine mene. Завршиме ли цела нива денес? Колку ќе завршиме толку, ако не е утре зрано. Thank you.
Sine, stani, sine. Што сега ти пах? Сине, денес е петок, треба да се спремаш да одиш во џамија. Стави ме да спија, мај. Каде е тој? Уште спи? Не, не. Сега ќе дојде, се спрема за џамија. Не знам докаде и до кога ќе тера тој вака. Нон-стоп, само седи пред тој компјутерот и ништо не работи. А ве гледаш и ти самата, немаме време ни да јадеме како што треба. Нон-стоп, од една на друга работа одиме и двајцата. Не може ова веќе вака. Да донесам уште нешто. Па ти? Станувај, бре, синко. Татко ти прашува за тебе. Му реков дека се спремаш за во џамија. Добро, аман бич. Еве, станувај. Ајде, одам јас на работа. Тој кога ќе се врати од џамија, нека се пати одма за работа. Ете, нека ги изцепи дрвата. Добро, ќе му кажа. Со лесно на работа. Две дела. Прво, клањање.
знаеме дека губеме едно вистинско чувство. А тоа е, почитувани браќа муслимани, чувство према вредностите на верата, кој што над ми налагаат да нашите родители, нашите бабовци и мајки ги почитуваме без ниту еден надредлив збор. Во времето на првите генерации, еден зелет кој што бил болен и затворен дома. Исто времено тркнала према него да отиде да го посети неговата мајка. Почитувани браќа муслимани, кога тој ја видел неговата мајка дека доаѓа низ прозор, веднаш рекол: задржете ја малку на врата. Допрете ја малку. Зашто тоа го направил? Го направил да се измие, да се освежи, да се спреми, како не би се препознал дека е болен. Се припремил, ја отвориле вратата, влегла неговата мајка, на него не можела да забележа дека е болен нејзиниот син, почитувани браќа муслимани. И за она време, додека тој седел заедно со неговата мајка, само тој знае колкави маки претерпел, колкави болки има. Веднаш по нејзиното заминување, таа не ти ни почувствувала дека нејзиниот син болен. Веднаш по нејзиното заминување, тој паднал во несвест. Кога се освестил, го прашале: зошто ова го дозволи, зашто вака направи? Ова го направи по чувство кон мојата мајка, која што може би немаше снага моите болки да ги поднесе. Значи, не дозволите на родителите, особено на мајка, да ѝ кажете нити, уф, а камо ли нешто повеќе од тоа. Некој си неговата мајка ја носил, видите која е денес горештина, ја носил на хаш на своите рамена. И тоа во таква горештина, каде што кога парче месо, вика, би се ставило на земјата, би се скувало веднаш. И кога прашал, ја Расулла, дали сум се одолжил на мојата мајка, пејгамбер алајхиссалату васалам, рекол: никогаш. Никогаш не може да се одолжи челото на својата мајка. Затоа, почитувани браќа муслимани, нека ни биде пример и ова последно што ќе го споменам, а тоа е: некој си дочекал неговата мајка да ја прави измет, да ја почитува и да ја никогаш да не ја навреди 100 години, и на крајот, кога дошла нејзината смрт, плачел, почитувани браќа муслимани, како мало дете. Па му било речено: зошто плачеш, веќе твојата мајка го доби она што требаше од тебе како нејзин син. И го дочека она време кое што и беше за живење. Значи, ја дочека, што би рекле, нели, стотката, рекол: не плачам затоа што таа го доби тоа и затоа што долго живе. Плачам затоа што за мене повеќе нема од колку да се прими. Oh!